Во најновото издание на Стисни Плей ќе гледате втор студиски албум и нов видеозапис. Метал составот Chromatic Point ја објавија соработката со Синтезис, тема со наслов Стихија. Денот да е радосен, документарен филм за 15 годишнината од формирањето на културно-уметнички работници. Деби албум на Тајфата ќе излезе следната година. Не пропуштајте, Стисни Плей на македонската телевизија заедно со Александра и Марко.